Вчерашната изјава на министерот за животна средина Насер Нуредини дека депонијата Русино уште неколку години ќе остане таква како што е, го вклучи алармот во движењето Стоп Русино. Активистите од ова движење денеска ја блокираа депонијата и не дозволија камионите на комуналното претпријатие на Гостивар да го истоварат отпадот. Бараат во вторник во Обштинскиот совет на Гостивар да не помине точката од дневниот ред за основање на претпријатие за управување со Русино, бидејќи како што велат, ќе паднат во вода нивните барања за затворање на депонијата. Изјавата на министерот е дека Русино мора да биде депонија и ние знаеме дека не може да биде денес и утре да се или утре да се затвори, но гасот рампан билете да прокомуна не гостивари, медветнин челим, ќе ќе ми прекрахе не да кријатарит комуна за кшилтарве комуналь, москалјоне не кшил комуналь, дармарја, то ванот процедура, медветнин челим, ќе кркеса и он, ќе иште и чарт. Русино е времена депонија. Планот е да ја користиме максимум 10 години. Проектот за Русино е многу важен за нас, бидејќи отпадот треба да се фрли таму уште неколку години. Доколку ја затвориме, каде ќе се фрла отпадот од сите жители на Полошкиот регион? Идејата за нула отпад таму е многу добра и многу еколошка, но на вистина не постои такво нешто како нула отпад. Во вторник ќе се одржи протест во Гостивар. Инаку пред 50 дена, членовите на движењето Стоп Русино го блокираа влезот на депонијата. Демонстрантите бараа да се затвори депонијата и да се изнеде нова локација, додавајќи дека ќе продолжат да настојуваат се до реализирање на нивните барања.